романот на годината е мое животно дело. Да. Вака, значи, кога ќе ме прашаат некај кај Свети Петар што си направил во животот, сум направил роман на годината. Кога згасна Утрински, се видовме неколку колеги од основачите на Утрински практично и рековме, ајде да се обидеме, ако не можеме да спасиме весникот, да ја спасиме наградата. Да, да. И така произлезе Фондацијата Славко Јанески, бидејќи, како да кажам, до тогаш наградата постоеше 17 години, еве сега 26-та, ја вручивме 26-та награда. Во Македонија многу тешко се создава традиција. Многу лесно се гаси. И проценивме дека оваа награда стварно има добро прифатена и од писателите, и од издавачите, и од јавноста, би рекол. И стварно ми беше жал лесно да ја испуштиме.